паралелно, бидејќи ја Алмира посетувала средно образование, наставникот или професорот ја ги повикал родителите и побарал информација зошто Алмира не посетува настава. Притоа им дал совети за потребата да се продолжи со образованието и одговорноста што ја има. Истовремено, Државниот просветен инспекторат исто така ги повикал и ги информирал за законските обврски и казни, доколку образование немаат сигурни приходи, живеат со родителите и финансиски се зависни, односно се сиромашно семејство, а често пати поради притисокот и домашните расправи Алмира се враќа кај нејзините родители и повторно назад во куќата на десна за да продолжи со одгледувањето на своето дете. Тоа е класичен случај за кој што верувам дека многу од вас и како представници на институциите, а и како представници на ромската зеница, знаат, се соочуваат со овакви случаи и секојдневно всушност се прашуваат каде е проблемот со овакви случаи. Меѓутоа, едно прашање беше доста многу битно, кое ни беше поставено додека работевме на документирање на вакви случаи и на анализа, односно направивме интервјуа со институциите, скупно 15 и две фокус групи со ромската зеница, кои една со родители и друга со млади роми. Сето ова, откако го реализираме и сумираме податоците, и од сумирањето на тие податоци ја добивме оваа табела, која што вака на видо изгледа доста комплексна. И истата можете во детали да ја разгледате и прочитате на страна 13 во публикацијата. Меѓутоа, таму има обележано со сиво, ќе забележите, и тие две колони всушност го даваат на некој начин одговорот на нашите прашања во однос на одговорите кои што јавно обвинителство и полиција им ги дале на родителите на Алмира, а тоа е дека со наполнати 16 години, нели, изјавија не се овластени да постапува. Тоа всушност во оваа табела е обележано со сива боја и вашата препорака, вашите согледувања, вашите размислувања и секако заеднички, доколку ова е нешто со кое што сите се согласуваме, да побараме од донесувачите на одлуки да не подржат во ваквите измени. Ова јавна дискусија е прва во Општина Ѓурче Петров, да, извинете, и се реализира заедно во соработка со партнерското дружение ЛИЛ од Скопје, кое што ви е доста добро познато и соработувате вие на локално ниво, а додека во наредниот период вакви јавни дискусии ќе се организираат и во сите други општини со поголеми ромски заедници, за да исто така ја презентираме цела оваа анализа, меѓутоа и да добиеме и нивна потврда или негација на нашите препораки и заклучоци.